Проектот постпенална програма за рехабилитација, реинтеграција и ресоциализација на осудени лица во реализација на Сдруженије Центар за граѓанска иницијатива од Прилеп, а финансиран од ЕУ, се спроведува во период од 3 години, започнувајќи од 1. јули 2022 година, па се до 30. јуни 2025 година. Во рамките на овој проект е формирано тело, мрежа на институции во кое што членуваат представници од Казнено-поправниот дом Прилеп, од Центарот за социјални работи од Прилеп, приватен сектор, јавен сектор, како и невладини организации. Ова тело во соработка со експертите создаде постпенална програма за рехабилитација, реинтеграција и ресоциализација на осудени лица. Ова е првата постпенална програма во нашата држава, бидејќи до сега постоеше само пенална програма која што се спроведува за осудените лица се додека се наоѓаат во институцијата за издржување на казната. Тоа значи дека од првиот ден кога осуденото лице се појавува во институцијата се спрема програма за негова ресоциализација. Меѓутоа, оваа програма, која што е само пенална за време на издржувањето на казна затвор, не би била целосна и не би имала резултати доколку не постојат и вакви постпенални програми. За разлика од пеналната, која што зависи за лицето и се однесува само за време на издржувањето на казната, постпеналната програма опфаќа периодот на издржувањето на казната, како и периодот по излегувањето на казната, што сметаме дека е многу битно заради појавата на рецидив во нашата држава. Со оглед на големиот број на случаи, кои што по издржувањето на казна затвор излегувањето на слобода, повторно се враќаат во институциите. За таа цел беше создадена ова генерална програма за постпенална рехабилитација, ресоциализација и реинтеграција на осудувани лица, се со цел на лицата да му се овозможи полесно прилагодување во општеството и во средината по излегувањето на слобода. Тоа значи дека уште за време на издржувањето на казната, за секое лице би се спремало индивидуална програма, земено во предвид на оваа генерална програма, со оглед на тоа што на лицата има потребно вработување, сместување и финансии по излегувањето на слобода, се со цел да не дојде повторно враќање во казнено-поправната установа. За време на овој период, додека истите лица се наоѓаат на издржување на казната затвор, со оваа програма им се овозможува стекнување на вештини и до оформување на образование, бидејќи најголемиот број на лица кои што се на издржување казна затвор или немаат воопшто образование или па немаат докомплетирано. За таа цел ќе биде комплетирано нивното образование и стекнување на вештини во институцијата во казнено-поправен дом Прилеп. Во наредниот период ќе бидат спроведени, ќе бидат изградени две работилници, и тоа првата е IT работилница за стекнување на вештини во IT секторот на осудените лица, како и браварска работилница за стекнување на вештини и продолжување со работа после издржувањето на казната затвор во овој сектор. Исто така, по однос на лицата кои што имаат собствени знаења и имаат своји идеи, ќе им биде овозможено на добивање на грант со самовработување заради тоа што по излекувањето на казната, на издржувањето на казната, да можат да отворат собствен бизнес. Исто така, на лицата му се овозможува и период на прилагодување со тоа што во временски период од 3 месеци ќе им биде обезбедено сместување, како и плаќање на основните трошоци кои што ги има за време на овие 3 месеци. А исто така, имаме и најбитниот момент на психосоцијалните третман на лицата додека се наоѓаат во казнено-поправната установа, како и по излегувањето. Тоа значи дека психологот кој што е ангажиран во овој проект за истиот овој период работи и со лицето и со семејството за полесно прилагодување и одржување на семејните врски и односи понатаму. Значи, една од планираните активности во самиот проект постпенална програма за рехабилитација, реинтеграција и ресоциализација на осудувани лица е одржување на психосоциални интервенции, кои што тековно се одржуваат во самата казнено-поправна установа. И за време на овие интервенции се работи со осудуваните лица, и тоа врз основа да се види увидот во нивното неприфатливо однесување,
да стекнат свестност за своето неприфатливо однесување и да го заменат со обшествено прифатливо однесување. Два месеци преди стекот на казната почнува со подготовка на таа индивидуална програма, која што уствари ги содржи сите оние компоненти кои што ги има и општата програма која што денес ја презентираме, а тоа е психолошка процена, процена на семејните врски, работните интереси, вештини, состојба на домување, финансиска состојба и така натаму. Потоа, за основа на тие активности од една страна, а од друга страна, силите и потенцијалите кои ги поседуваат овие осудени лица, се прави таа индивидуална програма и се работи во надворешниот свет. Исто така, сакам да потенцирам дека со овие психосоцијални интервенции се продолжува и во надворешната средина, каде што се работи не само со лицето, туку и со неговото семејство, со цел да се зацврстат тие семејни врски, а исто така и подобро интегрирање како во семејството, така и во надворешната средина. Значи, го има во повеќе држави, меѓутоа е прв проект кој што се одвива на територијата на Северна Македонија. Искуството во останатите земји дека ова програма, постпенална програма, дава големи резултати, особено во намалување на бројот на рецидивизми во казнено-поправните установи. А како личност од приватниот сектор, го поддржуваме овој проект, каде што сакаме да помогнеме со тоа што после одржувањето на затворската казна на осудените лица, ние му нудиме вработување. Во овој сектор се вклучуваат и многу повеќе компании каде што го поддржуваат овој проект. И со таа цел ние ќе овозможиме повеќе вработување во областа каде што ќе бидат обучени овие осудени лица. Например, тоа ќе биде Браварската работилница.